ова издание. Председателот на Северна Македонија утрово зборува пред светските лидери на заседанието на Генералното собрание на Обединетите нации. Германија е пред избори. Канцеларката Меркел заминува. Што ќе значи тоа за глобалната геополитичка динамика? Експерт за надворешна политика пред 20 години во книга го предвида она што денес се случува. Останете со нас, ќе ви кажеме повеќе. Добро вечер, ова е ТВ журналот Newsflash на гласот на Америка на македонски. Јас сум Лилица Китановска. Председателот на Северна Македонија Стево Пендаровски е на 76-та сесија на Генералното собрание на Обединетите нации во Њу Јорк. Покрај говорот денеска се очекува да има средба со генералниот секретар Антонио Гутереш и билатерални средби со присутни на собирот. Деталите ќе ги најдете на нашите интернет платформи, како што ќе се случуваат тие средби. А за време на престојот во Њу Јорк, првата дама на Северна Македонија Елизабета Георгиевска ќе зборува на настан на високо ниво посветен на одбележувањето на 30 години од глобалната 16-дневна кампања против родово базираното насилство. А Германија се подготвува да избере нов лидер во недела. По 16 години на власт, канцеларката Ангела Меркел заминува. Хенри Риджвел од Берлин известува за предизвиците со кои ќе се соочи незиниот наследник. Хамбург, најголемото германско пристаниште, се справува со повеќе од 8,5 милиони контейнери секоја година. Речиси 1/3 се испраќаат кон и од Кина, 4 пати повеќе од второпласираните САД. Пекинг пак својот поглед го има насочено кон овој критичен дел од германската инфраструктура. Кинеската државна компанија за транспорт Коско сака да купи 1/3 од акциите во контейнерското пристаниште. Собствениците на пристаништето и градоначалникот го поддржуваат договорот, но критичарите велат дека Германија треба да биде предпазлива. Во Кина бизнис плановите не се главна причина за водење бизнис, туку политичките одлуки на комунистичката партија. Затоа треба да се внимава. Предпочитам размена на акции меѓу пристаништето во Хамбург и пристаништето во Шангај. Но Кина не дозволува странските компании да поседуваат своја инфраструктура. Геополитичката дилема на Германија во Хамбург е дали Кина е пријател или непријател. Во последниве години тензиите се зголемија поради третманот на Пекинг кон муслиманското ујгурско население, задушување на демократските права во Хонг Конг и воената експанзија во Јужното Кинеско море. Германија се најде во средината, вели аналитичарката Лиана Фикс. Европа и Европската унија не се решени по кој пат да продолжат. Од една страна, тие го чувствуваат притисокот од САД, од друга страна, постојат економски интереси, особено за земјите членки кои се зависни од трговијата со Кина. Според неодамнешната анкета, раководството на Германија можеби не е во чекор со населението. Ја прашавме германската јавност до кој степен би поддржале санкции против Кина, дури и ако тоа и наштети на нивната економија. За прашања поврзани со човековите права, мнозинството германци рекоа дека ќе ги поддржат санкциите против Кина. И со Русија, Германија се најде заробена помеѓу истокот и западот. И покрај инвазијата на Украина од 2014 година, германската канцеларка Ангела Меркел продолжи со изградба на гасоводот Северен тек 2, кој беше завршен овој месец. Ке се пренесува руски газ директно во Германија, заобиклувајќи ја Украина, која досега имаше корист од профитабилните такси за транзит. Украинскиот претседател неодамно отворено ја предупреди Меркел. Верувам дека Северен тек 2 е оружје и да не биде забележено ваквото опасно оружје не само за Украина, туку и за цела Европа е погрешно. САД исто така се противат на гасоводот и воведоа санкции за руските компании. Силното противење од САД доведе до реакции во Германија, која пак ќе каже во ред, но зошто САД се мешаат во нашата енергетска политика. Справувањето со глобалните работи нема да биде лесно за следниот германски лидер, вели аналитичарот Геро Нойгебауер. Мнозинството луѓе гледа дека Германија во моментов е во криза. Глобализацијата е во игра. Војната во Афганистан, конфликт во Европа. Прашањето какво влијание има глобализацијата врз работните места, миграцијата, климатските промени, наследникот на Меркел ќе има или ограничено меѓународно искуство или воопшто нема да го има. Меркел бараше компромис и диалог.
Како нејзиниот наследник ќе го балансира настојувањето на Германија за просперитет со конкурентните глобални ривалства. Светот внимателно ќе следи како најголемата европска економија се подготвува за новата ера. Експертот за меѓународни односи Џон Миршхајмер го предвидела подемот на Кина и судирот на суперсилите најмалку пред 2 децении. Со авторот на книгата "Трагедијата на политиката на големите сили" разговараше Јела Де Франчески. Како следбеник на неореалистичната школа, Миршхајмер верува дека меѓународниот систем е анархистичен и ниту една држава не може со сигурност да ја знае намерата на ривалите. Верува дека несигурност од овој вид ги принудува хегемоните да зголемат својата моќ и безбедност да постигнат доминација со цел да ги спречат предизвиците на геополитичката поддршка. Мислам дека кинезите развиваат воени способности за да доминираат во Азија, додека во моментов тие се главно фокусирани на Источна Азија. Нивната цел е да го претворат Јужното Кинеско море во огромно кинеско езеро. Тие сакаат да го реинтегрираат Тајван во Кина, а меѓу другото тие се заинтересирани за враќање на малата група ненаселени острови Диаоју, кои јапонците ги нарекуваат Сенкаку во Источното Кинеско море. Кина не верува во статус-кво, но очигледно е ревизионистичка сила, вели нашиот соговорник. Не е ништо ново. Ново е дека Кина е сега многу помоќна отколку пред 10, 20, 30 години. Таа сега е во позиција да размислува многу повеќе за превземање чекори за промена на статус-квото пред се во Јужното Кинеско море и што се однесува до Тајван. САД смета дека таквиот развој на настаните е неприфатлив, истакнува Миршхајмер. САД и Јапонија почнуваат да превземаат сериозни чекори за зајакнување на заштита на Тајван од можна кинеска агресија. Јапонија и САД имаат заеднички безбедносен интерес да го одржат Тајван како суверена држава. Конкуренцијата на суперсили во Источна Азија може само да се вжешти со текот на времето, бидејќи Кина станува помоќна и како таква се обидува се повеќе да влијае на балансот на силите во соседството. Миршхајмер исто така истакнува дека ривалитетот меѓу САД и Кина се одвива во околности кои се значително различни од оние од ерата на студената војна. Стратешките сценарија во тоа време предвидуваа појава на војна во Централна Европа, ангажман на воена моќ без преседан, огромен број војници и вооружани до заби, вклучително и нуклеарно оружје. Според речиси сите воени експерти, таква војна не можеше да се случи. Ситуацијата со Кина денес е сосема поинаква, тврди нашиот соговорник. Во Источна Азија можна е само локална војна околу Јужното Кинеско море или Тајван, но без поголема опасност од нуклеарна ескалација помеѓу Вашингтон и Пекинг. Не можам да тврдам дека ова ќе се случи, но не го исклучувам токму поради намалената опасност од нуклеарна ескалација, бидејќи тоа е ограничен судир на интереси. Можни се грешки во чекори, продолжува Миршхајмер. Можно е да се замисли дека кинезите за 10-15 години ќе заклучат дека може да го освојат Тајван. Исто така сосем е можно тајванците, мислејќи дека може да действуваат многу независно, да прогласат независност, што ќе го испровоцира Пекинг. Може да се случи американски и кинески брод да завршат во меѓусебен дуел во Јужното Кинеско море поради тоа. Можно е кинезите и јапонците да војуваат за островот Сенкаку Диаој, што би резултирало со повлекување на Америка на страната на незиниот близок сојузник Јапа. Миршхајмер исто така посочува дека секоја поширока војна меѓу САД и Кина никогаш нема да заврши како што заврши Првата и Втората светска војна, со одлучувачки порази за Германија во двете војни и за Јапонија во Втората светска војна. Главната причина за тоа е што вооружениот конфликт ќе се случи во Азија, 6000 мили подалеку од американскиот континент. Поверојатен исход би бил огромна цена платена од двете страни. Го гледавте Ньюс Флеш на Гласот на Америка на македонски. Поздрав од Вашингтон.